Оризот ќе ги зближува Кочани и Кина. Делегација од Амбасадата на Народна Република Кина, предводена од амбасадорот Зеншун Вен, денес беше во Кочани. Посетата е возвратна и следува по престојот на Кочанци во Вуши, општина со која Кочани планира збратимување и соработка. Од кое што збратимување очекуваме да имаме соработка во делот на пред се на економијата, со посети на геотермалните капацитети, со посета на полињата за ориз, каде што можеме да добиеме идеи исто така за понатамошна соработка. Првичните контакти се остварени. Намерата е заедничка од двете страни, што значи дека поскоро плановите за соработка би можеле да се реализираат. 这个今年8月份呢，无锡的一个代表团。 Во август годинава делегација од Вуши ќе дојде и ќе разговара за соработка во областа на земјоделството и туризмот. Амбасадата на Кина во Македонија ќе даде поддршка за време на посетата и на можностите за остварување соработка на сите полиња. So our embassy Инаку, Вуши е општина што се наоѓа во најразвиениот дел на Кина, на 100 километри од Шангај, со 6,3 милиони жители. Позната е по производството на ориз и риба.